Јасно е дека ние мораме да се адаптираме, да живееме во еден, она што денеска се нарекува ново нормално време. Нормално, но ново нормално, кое што ќе значи и продолжување на животот. Ние не можеме да дозволиме да запрат сите активности на општина Струмица, кои што се есенцијални потреби. Знаете дека и во моментот течат во општина Струмица неколку капитални проекти кои што, верувам, луѓето ги знаат, но еве, така, да ги спомнам неколку: градинката во касарната, огромен проект од кој што чини повеќе од милион и пол евра. Три канализации се направија, се при крај и се довршуваат во одредени фази во населеното место Дабиле, Просениково, во Велјуса се гради, направивме проект за Градско Балдовци со канализација, проект кој е готов и кој што чекаме да се операционализира. Мислам, во догледно време ќе почне и во Банско, во населеното место Банско, скоро известно. Еве, од областа на развивање на туризмот, со меѓународна соработка со Република Бугарија го уредуваме просторот околу манастирот Водоча, во таа програма Two Culture или cross border програмите со Бугарија. Со Грција исто имаме соработка за брендирање на Струмица и така да тие, има и уште некои кои што, верувам, сега во моментот не ги спомнам, но сега спортска сала во Никола Вапцаров, исто капитално дело кое што во моментот се гради и тоа, верувам, го знаат граѓаните. Значи, очекуваме, во тек е јавната набавка за одредување на економски оператор за реконструкција на Цареви кули, значи еден проект кој со нетрпење го очекуваме, се надевам дека сѐ ќе протече во најдобар ред, ќе задоволат тие економски оператори одредени критериуми и тоа ќе почне, така да општина Струмица се движи, иако можеби толку не сме посветиле внимание на оној пропаганден дел или, не знам, дел кој што е атрактивен за, можеби, за нашите сограѓани.